поставена спомен плочата. Во Штип подигната спомен плоча на загинатите српски војници во битката на Брегалница. Станува збор за битка која во 1913 година ја воделе српските и бугарските војски, а најкрвавите судири се одвивале по течението на реката Брегалница во близина на Ежово поле. Овде, според некои податоци, загинале околу 6000 српски војници. Нивните коски заедно биле погребани во спомен костурница која е срушена во 1941. 102 години по битката, на иницијатива на Здружението на Срби во Македонија, на ово место се подига спомен плоча. Ова спомен обележје е практично почит према сите кои загинале на овие простори и ќе претставува на некој начин тема за идна соработка. Ќе доаѓаат потомците на загинатите, ќе го посетуваат нашиот град, ќе се воспоставуваат врски и конекции. И мислам дека денеска е значаен ден и за Штип, но лично мислам и за големото српско-македонско пријателство. Битката на Брегалница е една од најкрвавите за време на Втората Балканска војна, која денес, 102 години отпосле, треба да биде поука за тоа како народите на Балканот не треба да гледаат еден на друг. Наша историја е часна, али наша историја е крвава и тешка. Нашата историја е крвава и тешка. Мора да научиме вакви настани да не се повторуваат и новите генерации да направат сѐ за да живееме во мир и спокој, односно да се разбираме и да си помагаме. Да бисмо разумели едни други и помогли едни другима. Најголемите воени дејствија се одвивале на потегот од Штип до Крупиште, а градот бил поделен на српски и бугарски дел. Голем дел од местното население било регрутирано од страна на српската и бугарската војска, така што меѓу загинатите има и многу жртви од Штип и Штипско. Битката завршила со победа на српската војска, која воспоставила своја власт на овие простори.